Оваа година беше тешка за сите нас. Година полна со предизвици. На личен план се случија позитивни работи, се разбира, но сепак останаа некако во сенка на сѐ она што ни го донесе пандемијата. Па една од малкуте позитивни работи што ги донесе вирусот е тоа што многу повеќе се читаат книги периодот. Луѓето имаат многу повеќе слободно време и веројатно потреба да избегат малку од реалноста и да влезат во некој друг свет. Книгите што мене ми ја одбележаа оваа година се книгите на кои работев и што ми ја направија оваа година поподнослива. Тука пред сѐ мислам на сликовницата „Девојчето и градот“ во издание на Арс Ламина, сликовницата „Сташко несташко“, за која работев илустрации по текст на хрватската писателка Ана Џокиќ. Таа сликовница излезе во Хрватска во издание на Креативна мрежа. Неодамна излезе и во Србија во издание на Лагуна, а наскоро се надевам дека ќе биде достапна и на македонски јазик во издание на Арс Ламина. Потоа сликовницата „Ја“, која исто така излезе во Хрватска во издание на Креативна мрежа, работев илустрации по текст на хрватската писателка Даниела Павлик. Тука би ги спомнал и уште сликовниците на Оливер Џеферс, „Тука сме“ и „Срцето и шишето“, сликовници кои мене лично ми се многу драги и многу се радувам што сега се достапни и на македонски јазик во издание на Арс Ламина. За следната година, па желба би ми било да ни се врати старото нормално. Среќни празници.